Vonofis Ovremen Pazar Research investira 120.000 evra. Rekonstrukcija tek je počne su izgradba na dukjanite, a dogovor o te potpišan denes. Значи започнуваме со изградба на 14 дуќани по 16 метри квадратни, секој дуќан ќе има посебен санитарен јазол. Овие дуќани ќе бидат значи во собственост на јавното претприятие ИСАР, ние ќе ги дадеме на лицитација, ќе ги изнајмуваме. Инвестицијата ќе очекуваме да ќе се врати за 2 години. Сета работа се очекува да заврши некаде за 60 дена. Значи целокупната работа е предвидена во тендерската постапка да заврши за 60 дена и после овој период дуќаните ќе бидат пуштени во функција. Паралелно со ова ќе се почне и со покривање на тезгите. На овој плато ќе имаме сега по новото покривање околу 120 настрешници или 240 тезги кои што може да се изнајмуваат посебно или одделно, чи 120 или 240 и 14 делни објекти. Вкупно во пазарот има околу 400 продажни места. На овој начин Штип ќе добие вистински градски пазар. Чи ние веќе започнавме со самото тоа што поставивме 1300 метри квадратни бехатон, со самото тоа што донесовме нови тезги, веќе ќе ги направиме и новите дуќани, со самото тоа веќе ќе ги подобриме драстично условите на градскиот пазар и веќе Штип ќе се издвои како еден модерен пазар во Република Македонија. Ова секако е добра вест за околу 30 закупувачи на тезги кои секојдневно се на пазарот. Па добро ќе биде покриено, нема да има санкција, нема да има дош, ветер, ќе биде убаво. Па нема да се онаат, врапчите нема да клукат, гледаш, они трчат само за да јадат. Да, покриено убаво, се што се работи се убаво. Нормално и за граѓаните кои на жешко и на дош до сега пазарувано отворено. И на суќи се бидат продавачите и оние што купуваат муштериите, ќе добро е тоа, не е лош. Пазарот да биде покриен и од страна да се направи се да е покриен по-добро на суот. Да, средено ќе се биде, не ко сега заврне дош, собира и носи. Па сигурно ќе биде поубаво отколку што е сега. Се што се направи, се е убаво. Инаку со реконструкцијата на пазарот ќе има покриени 240 тезги. Во моментов нивниот број 120, а закупени се 70% од постојниот капацитет.